14 невладени организации бараат отчетност и одговорност на функционерите за бегството на Никола Груевски. Како одговорни се посочуваат Министерството за внатрешни работи, Агенцијата за разузнавање и кривичниот суд, зашто се необходни итни и темелни истраги за нивното постапување. Бараме истрагите итно да завршат и тоа во рок од 10 дена и да се утврди одговорност за пропустите, евентуалното непостапување или соучество. Во спротивно ќе бараме политичка одговорност на највисоките функционери. Апелираме да не се подрива ЕУ перспективата на Македонија која зависи од владеењето на правото. Подсетуваме дека избегнувањето на правдата ја урнисува надежта на граѓаните во демократијата за која народот се бореше со години. Во отвореното писмо, невладините тврдат дека непреземањето на никаква одговорност и покрај индициите за сериозни пропусти ги зголемува сомнежите, дека не постои волја за утврдување на вистината. Анализата ја темелат врз повеќе заклучоци. За време на постапките против Груевски не била определена мерка притвор, зашто одговорноста може да се лоцира во јавното обвинителство и судот, доколку се докаже дека имале сериозни подкрепени информации и дека тој ќе избега. Ненавремени се информациите за подигање во банка на поголем износ и на пари во готово. Се бара итно преиспитување на функционалноста на органите на прогон, граничните служби и судските власти. МВР и натаму молчи и не соопштува докаде е истрагата и кој ќе сноси одговорност. Судскиот совет и кривичниот суд продолжуваат со меѓусебната преписка. Председателот на Советот, Зоран Караджовски, испратил уште едно барање до судот, од кој бара одговори за процедурата околу бегството на Груевски. Чекаме соодветни материјали да ни бидат доставени од основниот суд Скопје и Скопје, па ќе утврдиме дали треба да го посетиме судот. А повтор па да баравте или останувате на првото барање, бидејќи не имаше преписка? Да, имаме и повтор па да имаме преписка, точно. Председателот на кривичниот суд Иван Джоле во телефонски разговор ни изјави дека судскиот совет нема надлежност да истражува и да бара информации како што барал за случајот за бегството на Груевски. Увид во предмет може да се побара само доколку е поднесена представка од страна на граѓанин, а во конкретниот случај такво нешто нема.